Почитувани колеги, медиуми, добре дојдовте на редовната пресконференција по одржување на владината седница секоја недела. Овој пат имаме две владени седници една по друга кои што се случија во понеделникот и во вторникот. Пративме информација за пресконференцијата уште во понеделникот дека е закажана за денеска. Простете, очигледно некој од вас не ја видоа, дојдовте вчера. Се извинуваме за тоа. Накратко, како и секогаш, ќе дам еден бриф од соопштенијата за јавност од двете владени седници, а потоа одиме со новинарски прашања. 49-та владина седница ја разгледавме и усвоивме информацијата за воведување на проект субвенциониран студентски оброк и други студентски потреби и задолжено е Министерството за образование да изготви предлог законски и подзаконски акти за имплементација на овој проект заклучно со мај оваа година. Во основа, со овој проект се отвара можност за субвенционирање на потребите на секој студент по негов избор и тоа оброк, автобуска карта, карта за во театар, книга, плаќањето ќе се врши преку мобилен или дигитална студентска картичка. Овој проект веќе долги години се спроведува во Република Словенија и на некој начин они ни се поддржувачи во имплементација на проектот. Би требало на крајот на годината да бидат веќе активни овие мерки од законот и од подзаконските акти или на почетокот на наредната година. Од понеделничката 49-та владина седница сакам да издвојам една информација која што некако во медиумите не помина баш забележително, меѓутоа ја би сакал да ја истакнам, сметам дека е од голема важност. Тоа е дека Министерството за труд и социјална политика предложи, а владата усвои повеќе програми во сферата на социјалната политика за 2018 година. Не би ги поминал сите, меѓутоа би ја потенцирал едната. Усвоена е програма за рефундирање на средства платени како царински давачки, данок на додадена вредност и акциза за набавка на патнички автомобили, која ги набавуваат лица со најмалку 80% телесна попреченост на долните екстремитети, лица со умерена, тешка и длабока интелектуална попреченост и за потполно слепи лица со придружник и за потполно глуви лица. Оваа мерка ќе овозможи барем за нијанса подобро интегрирање во општеството на оваа социјална категорија граѓани на Република Македонија. Преминувам на вчерашната седница, информациите веќе ги знаете. Имавме гости, амбасадорот на Република Бугарија во Македонија, Иван Великов Петков, како и шефот на делегацијата на Европската Унија во Република Македонија, Самуел Жбогар. Поводот беше да се презентира програмата и приоритетите на бугарското председателство со Советот на Европската Унија, кои беа презентирани. Секако, амбасадорите ги поздрави и актуелните политики на владата на Република Македонија во однос на евроатлантските интеграции, а како што знаете, еден од приоритетите на бугарското председателствување со Европската Унија, со Советот на Европската Унија е и агендата на земјите од Западен Балкан, што е од исклучителна важност за нас. Втора информација од вчерашната 50-та седница, имавме и втори гости. Тоа беше делегација на Банката на Советот на Европа, кои што се носители на кредитот за изградба на Универзитетскиот клинички центар Мајка Тереза во Скопје. Беа презентирани повеќе опции, беше презентирана анализа која даде одговори што, како, колку и до кога. Наредно што треба владата да го направи и веќе преземавме обврска дека до крајот на февруари ќе донесеме конечна одлука во однос која е најдобрата опција за изградба на Универзитетски клинички центар. По донесувањето на оваа одлука до крајот на февруари следуваат други активности и започнува целиот тој процес. Како што веќе кажавме, ова е еден од клучните проекти за оваа година на владата на Република Македонија. Го поздравивме посебно годишниот инвестициски програм или програма на акционерското друштво ЕЛЕМ, со кој се издвоени 20 милиони евра, посебно поглавје за екологија, во кое е вклучено реконструкција на електростатските филтри за намалување на емисиите на прашина во рек Битола. Сметаме дека сумата која што издвоена е крајно сериозна и ќе придонесе
исклучително кон подобрување на аерозагадувањето во тој дел од Македонија и во градот Битола и околината. Во соопштението исто така видовте вчера дека на предлог на Министерството за финансии денеска ја усвоивме информацијата за програмата за економски реформи 2018-2020, како и годишниот извештај за функционирање на системот за јавна внатрешна финансиска контрола за 2016 година. Во однос на оваа точка констатирано беше дека постојат одредени слабости во работата на внатрешните ревизии и контрола на јавните финансии на централно и локално ниво, и истовремено владата усвои заклучок да бидат преземени соодветни и поригорозни мерки за да се подобри ефикасноста на контролата на трошењето на јавните финансии. Ова се однесува дека многу малку процентуално препораки се имплементирани по завршувањето на работата на ревизиите, се носат заклучоци, меѓутоа институциите покажуваат слабост во имплементација на овие препораки. Во насока на тоа, вчера донесовме и заклучок и тоа ќе се поправи со тоа што го задолживме Министерството за финансии, односно секторот за јавна внатрешна финансиска контрола, да подготви стратешки документ насловен Политика за јавна внатрешна финансиска контрола за период 2018-2020. Три основни цели кои што ќе придонесат со усвојување на овој документ да се подобри ова претходно за кое што кажав, да се утврдат и да се отстранат слабостите на институциите, ќе се зајакне раководната отчетност кај сите буџетски корисници, операционализирање на внатрешните ревизори, ова значи баланс помеѓу големи наспроти мали буџетски корисници, и третата работа, односно цел која што ќе се постигне, ќе добиеме јасно дефинирање на улогата и начинот на поддршка на централната единица за хармонизација во процесот на спроведување на јавната внатрешна контрола. Ова се интерни активности кои ќе придонесат да се отстранат слабостите за кои што кажав пред малку. Исто информација која што сметаме дека е важна е дека на предлог на Министерството за економија владата вчера одобри повеќе програми за поттикнување на енергетската ефикасност во домаќинствата за 2018 година. Главна цел на програмата за промоција на обновливите извори на енергија и поттикнување на енергетската ефикасност во домаќинствата е поддршка на домаќинствата за унапредување на енергетската ефикасност, а со тоа да се создадат и заштеди и во нивните домашни буџети, меѓутоа и генерално во буџетот на Република Македонија. Истовремено работиме на подигање на јавната свест, се заштедува енергија и се заштитува животната околина. Средствата од оваа програма се во вкупен износ од 50 милиони денари, ќе се користат за субвенции, односно на надоместување на дел од трошоците за купени и вградени сончеви термални колекторски системи, купени и вградени ПВЦ или алуминиумски прозорци и за купување на печки за палети во домаќинствата за 2018. Тука би застанал со оваа мерка, со оваа програма, бидејќи има уште многу, има 3 мерки, би ве упатил доколку постои интерес за подетално информирање да се обратите кон Министерството за економија. Бидејќи пресконференцијава ќе трае подолго, ќе скокнам дел од информациите. Последната информација која што ја споделуваме тоа дека го подпишавме, односно се одобри да се подпише договорот за доделување на државна помош, тоа е вториот договор, на Друштвото за производство, трговија и услуги, Џагата и Кабло, Доел Илинден, како прв од овој тип договори за државна помош, за субвенции, кој ги користи условите од мерките за економски раст. Значи, ова се новите мерки. Оваа компанија веќе подпиша договор концесионерски за изградба во техничко-индустриската зона Скопје 1. Тој договор е веќе подпишан, веќе се работи на таа инфраструктура. Овој договор е специфичен договор, односно за државните бенефиции и субвенции кои што ќе ги користи компанијата. Последна информација пред да отидеме на новинарски прашања, би искористил можноста да ве потсетам. Вчера го продолживме рокот за акредитации
во владата на Република Македонија. Ве молам, испочитувајте го вториот рок, бидејќи процесот е навистина обемен, сложен, бара многу време. Сите вие медиуми, колеги, фриленсери, пренесете на сите што ги гледате. Ве молам, испочитувајте го вториот рок, бидејќи навистина ни се усложнува понатаму работата, доколку и овој пат имаме пречекорување кај некој од вас. Повелете, новинарски прашања. Нина, само микрофонот, бидејќи одиме во живо. За овие Джагата и Кабло, рековте дека е втор договор, кој е првиот, која компанија ги доби средствата, дали е домашна или странска, и колку средства ќе добие оваа турска компанија за како државна помош? Ова е Што исполнува како услов? Така, значи ова е втор договор со нив. Првиот договор е исто со нив и првиот договор се однесува на инфраструктурната помош, односно концесијата за земјиште, каде што треба да го изградат објектот во техничко-индустријската зона Скопје 1. Тој договор го подпишавме. Овој договор е специфичниот договор за државната помош, односно субвенциите. Во моментов, они бидејќи ќе бидат први корисници на мерките за економски раст, условите и деталите, финансиите и се останато ќе го знаеме, нели, како што и предвидуваат мерките за економски раст, дури во март, односно по започнување со работа. Меѓутоа, договорот е јавен и доколку ви од интерес, после пресконференцијава, тие што покажуваат интерес, ќе ви го доставиме. Сунчица прво крена рака. Дали станува збор за изградба на целосна нова локација или ќе остане на сегашната локација? Тоа што го кажав, ќе го повторам. Значи, разгледувани се сите опции, направена е анализа врз основа на која што се презентирани повеќе опции. Владата до крајот на февруари ќе одлучи и ќе каже, можно е да се случи и порано, меѓутоа ете крајот на февруари нека биде терминот, која од опциите ќе биде имплементирана, ќе биде прифатена и ќе започне со реализација. Во моментов повеќе информации во однос која од опциите ќе биде, ја не можам да пренесам, бидејќи сепак ќе треба да има сите опции кои што беа во јавност. Да биде тоа нова локација, да се доправи ова стара гинекологија стои како руина таму, дали тоа влеза, може ли нешто да ни објасните околу опциите? 1 до 2. Во ред, тоа што можам да ви го кажам е следното. Рокот за изградба на новиот објект ќе биде 3,5 години и дополнително година и пол за реконструкција на постојната зграда на хируршките клиники. Вредност на проектот е 120 милиони евра, од кои што 70 милиони евра се кредит, остатокот е од буџетот на Република Македонија. Во новиот објект ќе бидат инкорпорирани 21 клиника, а на постојните сегашни локации ќе останат клиниките за детски болести, кардиологија, инфективна, максилофацијална. Ја би ве замолил во интерес на се што ви кажав и на успешна имплементација на целиот овој проект, бидејќи е клучен не само за владата, туку и за граѓаните и за севкупниот здравствен систем, информациите да ги добиете во иднина од Министерството за здравство, меѓутоа да се стрпите уште малку, помина толку време, крајот на февруари е блиску, ќе имаме конечната одлука и ќе ги знаете сите детали. Момент, микрофон само. Ако е до крајот на февруари одлуката што треба да донесе владата, кога би почнало ова да се работи на терен конкретно, дали се парите обезбедени за оваа година? Значи, по владината одлука започнува процесот со реализација. Мирче? Јас имам неколку прашања. Прво во однос на оној план што го споменавте на Министерство за финансии за внатрешна контрола на сите буџетски корисници. Ме интересира дали се однесува на ревизорските извештаи, онаа слабост што е покажана на ревизорските извештаи на Државниот завод за ревизија,
и конкретно какви слабости се нотирани? Неисполнување на препораките на Државниот завод за ревизија или станува збор за некаков друг вид на слабости кои што се нотирани? Значи, суштинската слабост е во непостапување по препораките, односно имплементација на наодите и подобрување на институциите во однос на дадените препораки од Државниот завод за ревизија во ситуацијава. Постојат и други елементи каде што треба институционално да се подобри севкупната работа во овој дел. Тоа што го прочитав како три клучни елементи, тие се дел од овој стратешки документ, политики за јавна внатрешна финансиска контрола. Меѓутоа постои уште еден документ, тоа е една севкупна анализа која што се разбира е јавна и доколку ти треба за повеќе информации ќе ви ја доставам после пресконференцијата. Исто така би сакал да прашам за една точка која што не ја споменавте во однос на Законот за учебници за основно и средно образование, се предвидени некакви измени. Што конкретно значи ова се од информацијата што е доставена по мејл е брза корекција на утврдени грешки во учебниците и можност странски компании да конкурираат, странски издавачи, автори, да конкурираат за изготвување на учебници во Македонија. Токму така, како што прочита, предлог се работи за предлог за измени на законот, со што ќе може грешките кои што знаеме во минатото дека се појавуваа, мислам, на социјалните мрежи, сите повеќето од вас се родители, ги имаат виден учебниците, знаеме дека содржат одредени грешки, небулозности, некојаш случајни, некојаш и со намера. Меѓутоа, сега по овие предлог измени ќе имаме можност, односно Министерството за образование ќе има можност да интервенира за кратко време со цел да се отстрануваат сите овие грешки, да не се чека временски цел циклус на еден учебник, туку да се интервенира и да се направат овие измени. Во однос на вториот дел, да, освен домашни автори, ќе може да учествуваат и издавачи кои ќе имаат можност да предлагаат адаптирани учебници од странство, но исклучиво доколку ги исполнуваат критериумите на Министерството за образование и наука во Република Македонија. Што значи ќе треба да ги исполнат овие критериуми. Повторно, како и за претходните точки, за специфичности околу критериумите или околу било што како подпрашање што произлегло, ќе те упатам кон Министерството за образование. И уште едно само прашање, се извинувам малце, може. Околу ЕЛЕМ годишниот финансиски план спомнавте за оној дел што е за филтрите електростатски во Битола, меѓутоа мене ме интересира и околу ветерниците. Во информацијата има дека е предвидено градење на ветерници, се предвидени средства, тоа значи дека ќе се почнува годинава со изградба на ветерници, на која локација се знаат некакви детали, со колкава моќност ќе биде тој капацитет? Многу обемна беше владината седница, ги немам сите детали, меѓутоа да се разговараше и за тоа. Дел од програмата беше и програма за поддршка на обновливи извори на енергија и потикнување на енергетска ефикасност. Ова се е дел од инвестиционалната програма на ЕЛЕМ, која повторно, исто како и сите претходни, е јавна. Се започнува и со тој дел и се започнува во оваа година, да. Не ги знам точните локации, ќе треба да проверите со ЕЛЕМ. Мими, повели. Дали една од опциите и оној договор што го потпиша претходниот министер Никола Тодоров додека беше техничка влада, исто и таа инвестиција беше најавена 72 милиони евра, каде што изведувачи беа Бетон, како и италијанската Инсосистеми. Дали доколку тука се прекине би имало пенали или ќе го продолжите тој договор што беше потпишан? Мими, јас нема да си дозволам да излезам надвор од рамката која што претходно ја кажав. Те замолувам уште еднаш, сите вас ве замолувам за трпение, ќе ја донесем одлуката, набрзо ќе биде донесена, ќе ги имате сите детали, и сите информации. Верувајте дека владата на Република Македонија и Министерството за здравство ќе ја одбере најдобрата можна опција во интерес на граѓаните на Република Македонија, приоритетно како пациенти и во интерес на заштита на нивните пари и чување на нивните пари на граѓаните на Република Македонија во нивни најдобар интерес. Антонио. Во Давос ќе се случи долго очекуваната средба меѓу премиерите Заев и Ципрас, во моменти кога и во македонската и во грчката јавност растат тензиите и магловитата ситуација која што е и недоволно информации за тоа до каде се преговорите, што се случува.
Грчките медиуми пишуваат дека и постојано се повторува од високите представници во Атина за иредентистичките елементи во македонскиот устав. Како член го посочуваат 49, државата се грижи за правата на македонците кои што живеат во соседните држави, но и тие кои што се во светски рамки. Дали во преговорите се бара промена на овој член, бришење или нешто слично, доколку може да ни дадете информација? Во основа ќе го започнам одговорот од позади со тоа што би ви се заблагодарил на сите вас како медиуми и би ве охрабриле, би побарале целиот овој процес да го следите како што го следевте и досега. Односно професионално и без објавување на шпекулации кои што може да нарушат прилично суштински моменти од севкупниот процес. До сега на некој начин имавме партнерски однос во објавување на информации, стоиме на располагање целосно во секој момент. Ве охрабрувам да продолжите така, слободно во било кое време, со било кое прашање обратете се, меѓутоа ова е наднационален интерес прашање и секоја шпекулација може многу да наштети. Толку околу тоа. Во однос на средбата со Давос, во двете земји има секакви, да, има и иредентистички моменти, но во принцип сметаме дека атмосферата е позитивна. Премиерот Заев неколку пати до сега истакна дека е оптимист, дека помеѓу Македонија и Грција ќе се најде решение за спорот, со цел да се сочува достоинството на двете страни. Во оваа насока, на денешната средба, самата средба представува исчекор напред кон решение. Севкупно, веднаш денеска по завршување на средбата, ќе ги имате сите информации, јавно и транспарентно. Владата веќе ја започна процесот на анализа и на координација околу најновата рамка на медијаторот Метју Нимиц. Очекуваме да изградиме широк национален консензус. Кабинетот на министерот за надворешни работи е во координација со кабинетот на председателот Иванов за организација на средба, на која што ќе бидат повеќе политички субјекти присутни, на кој што ќе се разговара за рамката. Датумот се уште денеска во моментов не е прецизиран, меѓутоа ќе се случи многу наскоро. Во принцип сите овие елементи кои што ги наведов, сметаме дека одат во позитивна насока и сметаме дека и во Атина и во Република Македонија има политичка волја ова прашање да се затвори. Во специфични аспекти околу преговорите во овој момент не би навлегувал со цел да се заштитат самите преговори. Микрофонот сам. Потврдена ли е посетата на медијаторот Нимиц на Македонија, бидејќи беше најавувано во грчките медиуми дека ќе ги посети и Скопје и Атина? Во текот на денот ќе ја знаеме официјално информацијата. Во моментов се уште немаме официјална информација. Зоран повели, микрофонот само. Извинете, колегата. Значи, јас пак би се вратил на мерката малце сега, мала дигресија, поригорозна контрола на трошењето на јавните финансии. Значи, во делот пише, освен пропусти во работата, можеби на внатрешните ревизии... Само погласно не ве слушам, извинете. На внатрешните ревизии има пропусти, мислам ке се зајакне и контролата на централно и на локално ниво. Изминатиот период се подпишува на крајот од 2017 многу договори во 4 очи, се анексираат договори на веќе постоечки подпишани тендери. Едно од моите прашања е дали можеби ќе се прави проверка на сите тие подпишани анекси кон крајот на годината за да се исплатат со новиот буџет. И меѓу другото, прашањето ми е, пишував, Алса телевизија пишуваше и за албанскиот театар кој подпиша анекс на основниот договор сега изминатиот месец и некако се пробија сите зацртани рокови кои беа во тоа поле. Дали моето прашање е дали можеби ќе се врши контрола и во овој дел на трошење на јавните финанси во поглед на подпишување на скапи милионски анекси? Се разбира, се ова што го кажа е дел од работата што ја работи Државниот завод за ревизија.
Они тоа го работеле во минатото, ќе го работат и оваа 2017 година, ќе го работат и кога ќе дојде нели време за тоа во 2018, а ќе го работат за сите институции кои што се државни и за 2016 година, што значи ќе се опфатат сите овие моменти кои што ти ги спомна. Меѓутоа, прости ми, во моментов ги немам специфичните информации за секој оделен аспект од случаите кои што ги спомна. Но се разбира дека Државниот завод за ревизија ќе го одработи и тоа. Се разбира. Во кој правец државната ревизија сега сето тоа со интензивни контроли, вонредни контроли, ќе се проверуваат, ќе се чешлаат сите договори одново, нови препораки, само мало појаснување. Би те упатил сепак кај Државниот завод за ревизија за одговор. Изминатиот период пратениците говорат за намалување на патните трошоци. Дали можеби владата размислува за кратење или пак целосно укинување на патните трошоци за владини функционери и директори на јавни претпријатија? Владата уште на почетокот на својот мандат веќе презема и ги имплементираше сите аспекти, донесе и одлука како се трошат прецизно парите на граѓаните во однос на владините служби, во однос на министерствата. Како што знаете, постои одлука за ограничување на дискреционото право на министрите. Они месечно имаат дозволен трошок до 30.000 динари. Знаете исто така дека при крајот на минатата година сите министри добија со владина одлука, заклучок, беа задолжени да ги достават информациите за нивните трошоци до 15 јануари, сите до еден се доставени, во моментов ги обработуваме податоците и на посебна пресконференција ќе ги презентираме транспарентно такви какви што се пред сите медиуми. Во моментов сите трошоци, сите трошења кои што ги прави владата од буџетот се далеку, не може ни да се направи споредба по ниту една основа со тоа што го работела предходната влада. Доколку ти требаат некои специфични детали, ти стојам на располагање во било кое време за ова, меѓутоа се разбира дека ќе треба да ги набавам бројките од службите во владата. Зејнула повели. За Министерството за образование, дали второто полугодие голем број од основците и средните училишта ќе останат без книги? Ќе ја проверам информацијата. Цело полугодие немало ни книги, ни ништо. Голем број од учениците од основното и од средното образование. Ќе ја проверам информацијата, ќе ти доставам одговор. И второто прашање ми е до кога ќе функционира владата, коалицијски партнер само со ДУИ или се преговара со некој од опозиционите партии за да биде дел од владата? Знаете дека како портпарол на влада не навлегувам во договарањето помеѓу коалиционите партнери. Одговарам исклучиво на теми поврзани со работата на владата на Република Македонија од програмски аспект. Така што би те замолил ова прашање. Само со ДУИ. До кога? Зејнула ти одговорив. Извини. Прашање може ни надворе од седниците, меѓутоа значи голема реакција се имаше во јавноста околу прагот за ДДВ обврзници. Сега имаше најави од владата дека ќе размислува, ќе разгледува нови решенија. Сега е прагот нели 1 милион денари и прашањето е што за оние што нема да се регистрираат како ДДВ обврзници, дали ќе има казни. Значи нешто поконкретно околу тоа и дали владата ќе ја измени својата одлуката која што е сега на сила, значи ќе донесе некакви измени. Покажавме во изминативе 6-7 месеци веќе од постоењето на оваа влада дека секогаш го слушаме и го земаме во предвид мислењата на експертската јавност и пошироката јавност, особено за прашања за кои што постои некој тип на конфликт, односно различни ставови во рамките на Македонија, односно во општеството, помеѓу сите нас. Тоа што сакам да го истакнаме, го кажав, овие денови се јави одредени медиуми јасно, прилично јасно и прецизно дека владата во моментов прави анализа врз основа на ставовите на различните засегнати страни
околу ситуацијата со ДДВ-то и во моментот кога ќе ја донесеме одлуката, примарен интерес ќе бидат граѓаните на Република Македонија. Значи нема да ќе се донесе одлука, наскоро ќе имаме конкретна информација околу ова прашање, меѓутоа прво треба да се затвори анализата и да ги видиме резултатите од таа анализа. Но драго ни е што постојат дебати во јавноста и ги охрабруваме да продолжат. Повели? Дали продолжија подготовките за спроведување на законот за јазиците, ако тој се врати во собрание, и дали има некои поконкретни детали во врска со онаа сума од 106 милиони денари, дали ќе биде доволна за да се спроведе целиот тој закон? Во однос на законот за јазиците, знаете дека председателот указот него потпиша, законот се врати во собрание и, ако добро прочитав во медиумите, на дневен ред е во понеделник на пленарна собраниска седница. Владиниот став го знаете, ние сметаме дека законот за употреба на јазиците во согласност со Уставот на Република Македонија, изгласан во демократска атмосфера, поддржан од мнозинството пратеници, и сметаме дека истиот закон е во рамките на концептот едно општество еднакво за сите. Повторно ќе искористам можноста да ги повикаме пратениците на опозицијата ВМРО ДПМН да учествуваат на таа седница, на локација и во институција каде што тоа може да го сторат и треба да го сторат, и да учествуваат во амандманската расправа. А потоа преку медиумите да се може да ги кажат своите ставови. Меѓутоа, место каде што треба да ги достават нивните предлози е Собранието на Република Македонија. Дополнително, имаше многу информации околу овој закон дека Венецијанска комисија уште на 4.8.2017 година владата донесе заклучок, тој беше јавен, јас го кажав на брифинг, тогаш имавме брифинзи, немавме пресконференции, дека законот по усвојување во собранието ќе оди цел на мислење до Венецијанската комисија. Ова е заклучок на влада. Еве уште еднаш го повторуваме. Законот по усвојување ќе оди до Венецијанската комисија, а кога ќе се врати во Република Македонија, постои политички консензус и политичка волја дека сите забелешки, сите мислења на Венецијанската комисија ќе бидат имплементирани во истиот закон. Во однос на трошоците, сумата која што е предвидена е таа која што ја спомна, дополнителни трошоци не се предвидени, меѓутоа кога законот ќе стартува, ќе се направи анализа што е и како е. Во секој случај, нема да има дополнителни вработувања кои што ќе го оптеретат буџетот во однос на ова законско решение. Ќе се користат постојните вработени во државната администрација на Република Македонија. Мислам дека тоа е околу законот. Други прашања, колеги? Толку сме. Ви благодарам на сите и се гледаме наскоро.